Здраво на сите и добре дојдовте во уште едно издание на А1 Гуру. Денес ќе ви го претставам новиот смартфон А1 Алфа, кој за прв пат е достапен во Македонија, и тоа ексклузивно во продажните салони на А1. А1 Алфа е новиот смартфон на А1 групацијата. Прво, како што можам да забележам, е дека телефонот изгледа одлично. Има голем екран од 6,26 инчи, додека во горниот дел на екранот е сместена предната камера со 8 мегапиксели. Двојна камера од 13 и 2 мегапиксели е сместена на задната лева страна на телефонот, а под неа се наоѓа блицот. Ако се грижиш дека девојката ќе ти чепка во телефонот, со овој телефон не мора да се грижиш. На средината е сместен читачот за отисок на прстот, кој во комбинација со технологијата за препознавање на ликот го прави овој мобилен телефон многу сигурен. Копчињата за заклучување, како и за зголемување и намалување на јачината на звукот, се наоѓаат на десната страна. Прва карактеристика на овој телефон е долготрајна батерија од 3100 милиампер часови. За складирање на податоци имате на располагање внатрешна меморија од 64 гигабајти со можност за дополнителна микро SD картичка од 256 гигабајти, додека работната RAM меморија изнесува 3 гигабајти. Вградениот осумјадрен процесор работи на 1,6 гигахерци, што значи дека може да очекувате стабилно функционирање без да кочи при користењето. Да додадам уште и тоа дека во телефонот е инсталирана последната верзија на Android, односно 9.0 Pie, а истовремено телефонот ви овозможува и NFC поврзување. Сега малку да се посветиме на камерата. Задната двојна камера одлично си ја врши својата функција и, како што ќе видите, сликите се чисти и квалитетни. Предната камера е топ за правење на селфи фотки. Инаку да спомнам дека заедно со телефонот доаѓаат и полнач, слушалки и заштитна маска. На крај можам да кажам дека овој телефон нуди одлични перформанси, квалитет и сигурност за најдобра цена во својата категорија. А1 Алфа е достапен со тарифните модели А1 Нео и затоа побрзајте и побарајте го во најблискиот продажен салон на А1.